Четворица студенти од Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип го освоија петото место на натпреварот за тргување на берзи Ротман, кој се одржа во Италија на крајот од месец август. Студентите и нивната менторка денеска остварија средба со ректорот Блажо Боев. Елена Веселинова, менторката на студентите, вели дека идејата на овој престижен европски натпревар е да се тестираат потенцијалите на студентите, колку можат во симулирана ситуација на тргување. Нашиот постигнат резултат од овие исклучителни луѓе кои што го направија совршениот тим, ни најмалку не е случаен, бидејќи се должи на напорна подготовка, на исклучителна посветеност и на квалитети како индивидуи кои што беа мултиплицирани со нивниот тимски дух. Самиот натпревар е од практична природа, таму нема никакво зборување, нема никакво објаснување. Факултетот, она знаење што го има дадено е доста важно, затоа што ни овозможи да постигнеме одличен резултат. За нас лично, со тие три месечни подготовки кои што секојдневно ги имавме, можам да кажам дека имаме некоја база на која што можеме да се базираме. Деканот на Економскиот факултет Трајко Мицевски забележа дека ова е доказ дека на Штипскиот универзитет студираат студенти кои веднаш можат да одговорат на потребите на стопанството, а високиот резултат за нив е голема сатисфакција, бидејќи станува збор за натпревар во кој учествуваат студенти од 40 европски универзитети. За нас останаа многу ценети факултети и универзитети кои се на Шангајска листа. Со тоа ние докажаме дека нашите студенти има јаки вредности, вредности со знаење, способности, култура и однесување. Таквите случувања се важни за нивното претставување и нивното вклучување во она што значи меѓународно образование, она што значи европско образование, она што значи европски трендови на образование, бидејќи нашето движење се наоѓа кон Европа и мислиме дека овие генерации кои стојат сега околу мене ќе бидат тие кои ќе живеат во таа европска заедница. Ректорот Боев забележа дека како универзитет особено е важно студентите да учествуваат на вакви меѓународни натпревари, а како високообразовна институција и понатаму ќе ги поддржуваат студентите од сите факултети кои сакаат да учествуваат на меѓународни натпревари со цел да го покажат стекнатото знаење.